Над стотина припадници и десетина оклопни возила на специјалните косовски единици упаднале во северниот дел на Митровица и уапсиле две лица поврзани со убиството на српскиот политичар Оливер Ивановиќ. Еден од уапсените лица е Раде Бесара, полициски истражител од Косово, а другиот е Василије Боик, кај кој било пронајдено оружје и муниција. Се трага и пушто еден осомничен полицаец. Оваа полициска акција е извршена врз основа на налогот за претрес кој го издаде основниот суд, специјалниот одел, а кој резултираше со апсење на осомничен полицаец вклучен во налогот за претрес. Директорот на канцеларијата на Српската влада за Косово и Метохија, Марко Ѓурик, вели дека целта на акцијата е протерување на Србите од Косово. Целта е јасна, заплашување и бркање на Србите. Ова е уште еден од низата обиди да им се направи животот на Косово невозможен на Србите, да го криминализираат Северот, да се криминализираат Србите, да се обвинат за најголемите и најстрашните злосторства, но и Србите да се обвинат за убиството на Оливер Ивановиќ. Тој истакна дека упадот на специјалните единици е директно играње со мирот во јужната српска покрајнина. Бидејќи, како што кажа, знае дека припадници на специјалните единици се поранешни припадници на УЧК. Инаку Оливер Ивановиќ беше еден од лидерите на косовските Срби и беше убиен на 16. јануари 2018 година во Северна Митровица, недалеко од неговиот дом, пред седиштето на неговата партија Граѓанска иницијатива Србија.